што за тебе ни представува слободата? Слободата е неприкосновено човеково право. Сакаде по сите природни закони, овоземни закони, државни закони, политички закони. Човек ако нема слобода, нема ништо. Е празен. Може да нема да јаде, ке створи за храна, нешто ке се снајде. Може да нема да не знам што да потроши. Али ако човек нема слобода, не постои нешто што може да ја надокнади човековата слобода. Колку треба уметникот да се жртвува за слободата? Ја мислам дека слободниот израз е уствари она фундаменталното што секој уметник треба да го носи во себе. Ако уметникот го нема чувството на слобода, ондак нешто е фелер. Нема потреба да се бави со уметност. Веројатно се работи за некој трик. Значи, основниот порив на секој уметник е слободата на изразување. Бени нон-стоп на караванот на слободата, да. Велес на 5 август. Што друго можеме да очекуваме од вас летово? Па ја, што год да измислам, нема ништо паметно да ви кажам што да се очекуе. Само музика и многу музика. Таму каде што има музика, има смеја. Каде што има смеја, има и млади. Каде што има млади, има и забава. Така да, нашиот наступ само ќе проба да го увелича она по што ние сите посегнавме со овој каравана. Тоа е дефинитивно ова изразување на слободата и дефинитивно добивање на слободата, она што нам као елементарно право ни, како се вика тоа, ни следува.